И чеда во Господа, чеда на нашата света Македонска православна црква, почитувани роднини, родители, почитувана ђаконице, драги браќа и сестри, Божјата благодат, таа невидлива божествена енергија, која денеска со моите браќа свештеници, свештенослужители, на оваа света божествена литургија, кои по Божја промисла Бог ги повика да учествуваат на ова ракополагање, каде нашиот ђакон, дипломираниот богослов и дипломираниот теолог Блаже, по Божјо допуштение, по Божја промисла, го ракоположиме, ја положиме својата рака врз главата негова и го повикаме Светиот Дух да слезе врз него и да го произведе во најголемата тајна, тајната на свештенството, тајната со која треба да го претвара виното и лебот во крв и тело Христови, каде треба да го сее семето Божјо по душите и срцата на довереното му паство, каде треба постојано да коленичи, да се моли за спасение, за опростување на гревовите и за здобивање на Царството Небесно и за соединување со Светиот Дух на довереното му паство и, како што самиот прочита, целиот да се предаде на Христа Бога, целиот да се предаде на црквата, целиот со срцето и душата, љубејќи го првин Христа Бога Спасителот, да го љуби своето паство. Многу тешка задача, драги мои, но благородна. Кога разговараме со Господ и кога душата ќе се навикне да разговара со Господа, тогаш не може ништо да го сопре човекот за да го проповеда Христа, да го сее семето евангелско, да сее благата вест која ги озорува срцата и душите на христијаните. И јас верувам дека во нашава света македонска соборна апостолска црква благодатта делува и еве постојано на почвата македонска Бог ни дава сејачи за да го сејат семето евангелско, проповедајќи го Христа воскреснатиот за спасение на душата на македонскиот човек. Јас верувам дека отец Блаже ќе биде достоен свештеник, првин љубејќи го Господа Бога Спасителот, потоа љубејќи го својот народ, љубејќи ја својата македонска црква, често, достоинствено, со љубов, ќе ги исполнува првин Божјите заповеди, евангелските начела и ќе биде образец на своето паство, ќе служи за пример во својата средина, како треба да се живее христијански, како треба да се исповеда Христос, како треба да се љуби Христос, како Секако треба да живееш со Христа, околу Христа, кој е пред тебе, зад тебе, околу тебе, зашто Христос не соединува, Христос не умудрува, Христос не охристовува, за да бидеме Христови, тој во нас и ние во Него. Оче Блаже, нека ти е честито, благословено. Божјата благодат нека биде секој пат со тебе. Љуби го Христа, сака го својот македонски народ и сите народи. Чувај си го паството, бидејќи има волци, има овци во волчји кожи. Пази за секоја изгубена овца, за секоја изгубена душа христијанска, треба да одговараш пред Христа, Спасителот наш, воскреснатиот Господ. Чувај го стадото, пази го стадото, љуби го стадото. Помагај му на стадото и биди прав Христов војник и пример на целата наша македонска православна црква. Нека ти е честито, благословено.